Еве го да го видите интериерот на лупата. Значи, ова кој што раската толку е тука, нормално, пошто спортот на прво ниво ми е. И еве го. Назад, значи, се спуштат и седиште се, значи, внатре скроз ме интересира, пошто многу е здрава, иако е постара година, што година точно не знам, пошто не се разбирам, али возам, тоа е што е најака, еве го менјаче. Со пет брзини, грешка, ќе четири и рачната тука е. Значи, убав интериер, убав, мене ме бенди што е многу убав внатре и зачувана за разлика од другите коли. Лошо е тоа што џамаите не се отварат, електрониката нешто е заебана. Значи, еве го, нема како постарите она да вртиш. Туку има на дугме, али за жал не се отвара ништо, може да се запалиш, освен оние внатре кај што се кај џамчината тие црните рачки, тие се отвара за да воздух да имаш, иначе ќе изумриш, иначе има место за висок човек, колку метро, за мене е метро 85, не знам дека ќе го бере, пошто многу мало количество и после два врати, ова е стане ти и јас да седнеме мавета, сега ќе ве сликам и одзади. Еве колата одзади, како изгледа, значи за четворица убе. Пожелно е за двајца, ама за четворица некако пополничок. Свака му част него, значи ќе го жалам, али како и да е. Го прекина видеото, пошто имаше полиција, не мислев да ме кацат за тоа, што тоа ме фали. Друго што сакам да кажам е многу елегантно, значи количето ќе ви снимам се и од надвор. Мислам дека ќе ви се бедни се ваквите видеа со коли, значи ќе пишам и на мојот Инста профил и на мојот втор профил BMW Клуб Битола. Додуше тоа е само групата за BMW, ама и нашол вака преку пријатели некој што сака да му се сними колата и да кажуваат за незината автомобил, што имаат смената, дали се задоволни потрошни и све, и така натаму, и така натаму. Сега ќе ви го снимам и надвор и да пишите ваше мислење за, ете, каросериски гуми, муми, ретровизори, ете, и мотор ќе го снимам, багажа ќе го снимам. До тогаш останете во да поддржете ме за овој контент, лајк и субскрајб да стигнеме до 5000 субскрајбери, иако правев пауза од месеци ништо, али сега се враќаме на пака, пошто ми идат многу добри идеи, мислам дека ќе ви се бенди се. Еве колата. Да ја наречите вака така. Мислам, може да се каже, мислам, може да јадете и трици, овој снима коли, а не знае што година и што кола се вози. Нема врска, значи, се опрема со ќеф дека ми, дека сакам нов контент, не дека само ова ќе го снимам. Ако ви се допадна видео, ако сакате уште вакви нови видеа, да не заборавите да ставите лајк и субскрајб и обавезно пишете во коментар какво видео сакате следно да снимаме и со што кола сакате да снимам следно. А до тогаш, уживајте во ова видео.